Желата јавноста да добие впечаток за елоквентност често пати умее да предизвика сериозен конфликт со интерпретацијата на кажаното. Идејата нечи бит да биде опишан како обичај и традиција никако не би можел ни лаички, а камоли стручно да се представи како манифестација на душевно заболување. Иначе се работи за сограѓанка од ромската популација, знаете, нивната психоза е малку подруга, кога некој ќе се разболи сите се заедно. Одредени предрасуди и стереотипи изгледа не се лечат и покрај тоа што некои со години живеат заедно. Исто и со намерата да се каже нешто важно, иако тоа, ако барем малку се подразмисли, нема апсолутно никаква врска ниту со текстот кој наведува дека секој функционер е исправен пред предизвикот да се корумпира, ниту со контекстот дека сите се всушност корумпирани. Овие изјави не се никаква гаранција дека рацете ќе останат чисти, но нема ниту гаранција дека ќе бидат извалкани. Од тука ред е да причекаме, но дека никој нема да го сгреши патот, досега не се случило. За никој да не скршне, потребно е да се почитуваат правилата на игра, а за нив е важно многу да се вежба. Проблемот е во тоа што не постојат адекватни услови или ако ги има, тие се уште не се адаптирани на потребите. Не ми е уопште добро кога ќе чудам дека во гимназијата има балетска сала, што Пинџур нема ни сала. Тажа ако ставиме балетска сала кај нас во нашето училиште средно стручно, мислам дека нема кој да играе. Кога веќе се дебатира за лигата, освен стручните тренизи, потребно е да се знае дека при продажбата на збор не смее да се исклучи можноста купувачот, кој веќе долго е на пазарот, да ја одбие понудата. Во таков случај, цената и трошоците на зборот си ги плаќа самиот продавач. Мислам дека никој друг не може подобро тоа да го изведе од нашиот топ-шоп мандатар. Нема топ-шоп влада, има дормео опозиција. Политиката не би требала да стане телешоп, иако некои од новопечените во неа имаат одлична шанса добро да пливаат и во маркетиншките води. Ама некога станува збор за редовно рекламирање, туку за адвертајзинг кој бара специфична брзина на изразување. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. Според извештај број 17 од Светска банка пролет 2020 година, заедничко надворешно оценување за 2019 година за Македонија утврди слабости во смисла на финансирање на итниот одговор за здравство. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Подготвеноста на здравствената работна сила и комуникација на ризиците. И на крајот, кога наместо лекар или фармацевт, зависите од консултации со вашиот правник. И мора да се соочиме со тоа. Благодарам. Што благодарам? Заврши времето, бре. 10 минути имавте за говор. Сметам дека сте го читале деловникот, 10 минути имате за збор. Сигурни сте дека 10 минути поминаа? Ја имам сад, нема треба бидам ја сигурен, има таму мерач. Според деловникот за работа на 360 степени, истече времето за конститутивното издание на саботажата. Но и во овој мандат, таа ќе продолжи внимателно да го мери секој искажан збор.